завршуваме со асфалтирање на улиците Козле 3, 5, 8 и 10 со вкупна должина од 700 метри. Вредноста на самиот проект е некаде околу 5 милиона и 100 илјади денари и работите ги изведува градежната предпријатие Бетон. Во исто време ја завршивме и улицата која што води од постан на 57-ица до црквата Свети Пантелемон и таа е во должина од 710 метри и целата таа тоа асфалтирање чини некаде околу 4,5 милиони денари, што значи дека целиот овој проект чини некаде околу 9 милиони и 600 илјади денари, со што на оваа улица поставивме и фекална канализација, дел од граганите кои што се наоѓаат од десната страна на Козле 8 и 10 и се приклучија на оваа фекална канализација. Со ова и натаму работиме на подобрување на квалитетот на животот на граганите на Нерези. Ни преостанува уште да ја направиме канализацијата која што продолжува по Козле 3 и да го затвориме каналот, кој што отворениот канал кој што е за езерата во градскиот парк. Со тоа практично сите барања кои што ги имаат граѓаните на Нерези, општина Карпош, практично ќе ги завршува во текот на ова 2016 година.